Денес е недела, 12. мај 2024 година, 133. ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 233 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 5 часот и 16 минути, а ќе зајде во 19 часот и 45 минути. Денот трае 14 часа и 28 минути. Месечината, која е во фаза на полна месечина, изгрева во 8 часот и 27 минути и нема да зајде ова денонокие.